Ако сте размислувале за секојдневна потреба, но и авантура на две тркала, а истата ви предизвикува страф и тешкотија, размислете повторно. Како што продажбата и производството на мотори од ден на ден се зголемува, така и бројот на моторџиите се повеќе расте. Иако порано се сметало дека тие се само мотобанди и се наработ од секое општество, денеска сликата е поинаква, затоа што може да се сретнат бизнисмени, доктори, научници, професори, вклучувајќи ги и жените, но и сосем обични луѓе кои уживаат во крстарењето со ветер в лице. Се е поврзано со индивидуалноста и желбата, дневно, брзо и непречено да се движите. Ги избегнувате проблемите со паркирање, а од друга страна доживувате еден дел од возбудата, за која не знаете кога точно ќе ви се случи. Се што ви е потребно е удобен мотор, кој одговара на вашите дневни потреби, но и на вашите очекувања за долги патувања за кои ви е потребен добар баланс. Да најдете мотор за вистинска цена, која најмногу ви одговара, е еден од клучните сегменти во носењето на правилна одлука. Купувањето мотор е еден емотивен процес, затоа што не секој возач може да си го дозволи тоа. Околу една третина од продажбата на нови мотори е направена со заем или на кредит. Поради сето ова, ние ви нудиме методологија по која нема да сгрешите во вашиот избор и ви ги предлагаме следниве совети. Одлучете кој начин на возење најмногу ви се допаѓа. Постојат различни типови на возење. Од мотор за секојдневна градска употреба, крос, возење на долги релации, па се до спортско возење. Ова подразбира дека треба да направите компромис меѓу потребата и желбата. Да го користите во миговите за одмор и релаксација, односно за патување. Основно, како и во се друго, е да го одредите буџетот. Цената која ќе ја платите за некој мотор зависи од неколку фактори. Например, убав мотор за патување стар неколку години можете да го најдете во просек од 5 до 7 илјади евра. Додека пак нов модел може да ве чини и 20 илјади евра. Најдете мотор кој ќе ви одговара. Почнете со истражување на разни марки, модели и стилови на интернет. Посетете ги дилерите на мотори во вашата околина. Не се водете по она што другите ви кажуваат, туку по она што го чувствувате и сакате. Ваквиот прв чекор, следејќи ги вашите желби и очекувања, е основен за и покупувањето на моторот да бидете задоволни. Спектарот на модели кои сите марки на мотори го нудат е исклучително голем. Не смеете да брзате и да носите одлуки кои утре нема да ви го дадат очекуваното задоволство. Не заборавајте и на вашата тежина и секако конституцијата. Сите овие фактори се најважни во носењето на вистинска одлука. Ергономијата на моторите во основа се гради во фабриката врз база на средни параметри на човековиот раст. Седете на каков било мотоцикл и видете какво е чувството на грбот, на горните и на долните екстремитети. Дизајнот не смее да биде пресуден фактор во носењето одлука. За вкусовите никогаш не се дискутира и полемизира, но сепак, останатите практични причини треба да ви бидат основни. Запомнете дека и моторот со најмодерен изглед во светот ќе заврши во вашата гаража, собирајќи прашина, доколку се разбира, не ви е удобен кога го возите. Земете возачката дозвола и направете тест возење.